Добро вечер, почитувани родолюби, почитувани македонци, уште едно издание на Родински разговори. Како што знаете, вечерова со конкретна тема ажурирана за локалните избори. Со мене вечерва во студиото е господинот Васил Аиновски и тој е наш кандидат за градоначалник на општина Сопиште. Вечерва со него ќе поразговараме на многу интересни теми, би рекол, можеби не толку вообичаени, меѓутоа многу значајни за граѓаните на Сопиште, меѓутоа и општо за перспективата, за развојот, односно целта ни е со неговата кандидатура да покажеме како треба, како еден вистински познавач на нештата, работите човек кој што бил на повеќе одговорни функции и кој што беспрекорно ги обавувал, човек кој што си ги знае нештата, меѓутоа кој што ги знае предизвиците и проблемите на општината и се надевам дека ќе биде едно од најдобрите решенија за општината Сопиште и за незините граѓани, и за незината перспектива, меѓутоа и иднина, односно тоа што го ставаме на следните генерации. Меѓутоа да не многу должам, јас вечерва ќе ви го представам Васил Аиновски како поранешен директор на многу водечки енергетски институции во државата, како МЕПСО, дистрибуција на времето што беше и така натаму, меѓутоа тој ќе ни каже повеќе за себе си. Јас оно што сакам да ви го препорачам е дека Васил Аиновски е уште еден човек, како и повеќето наши кандидати, човек од народот, меѓутоа висок професионалец и човек кој што искрено си ја сака Македонија, си го сака местото на живење, односно својата општина, човек кој што пред се е родолюб и ќе каже и направи нешто добро за Македонија, а ако сакате и вие да кажете и направите нешто добро за Македонија, заокружете го бројот 30. Добро вечер, Васко. Добро вечер, добро ве најдов. Честа е обострана. Најпрво сакам да те прашам, едноставно ти си обавувал повеќе функции, повеќе раководни функции, знаеш што е во областа на менаџментот, кризен менаџмент и така натаму. И едноставно сакам да те прашам, која е твојата визија, идеја, да речеме и мисија, што сакаш ти, доколку граѓаните се разберат ја поклонот до вербата, што ти сакаш да направи за Сопиште и како го гледаш Сопиште во перспектива од позиција на градоначалник? Така, драго ми е што учествувам на оваа емисија. Иначе по вокација јас сум техничко лице, завршив електротехнички факултет и електроенергетиката ми е специјална работа. Так. За општината Сопиште, која што се наоѓа на убаво место, на убаво природно место, пошто сум љубител на природата од млади години, воглавном би сакал да успеам да едуцирам многу народ и луѓе кои што живеат во општината да си го чуваат здравието, а за да си очуваат здравието, треба да си обезбедиме, да работам на обезбедување на квалитетот на животната средина. Што значи, доколку ме изберат за градоначалник, таму ќе се работи за повеќе секојдневни активности како што постои општината. Општината, значи, во сите тие активности, како предизвик ми е да што и да се работи, да не се наруши и да не се намали здравствената животната средина. Так. Значи би кажал, од аспект на јавното комунално предпријатие кој што се грижи за селектирање и носење на сметот, отстранување на сметот. Утре проблемот со водоснабдување, па електроенергетиката и енергетска ефикасност. Во сите тие домени кај би се нешто работело, значи би требало да се работи со цел да не се предизвика нарушувањето на нивото на здравствената средина. Так. Извинете, кога спомнавте ова со водата, знам, јас бидејќи имам многу пријатели кои што живеат во Сопиште и реално јас сум љубител на природата и ги посетувам најчесто водно од другата страна кај Крстот и така натаму, поготово Горно, Долно Соње, Говрлево и така натаму. Тоа се прекрасни места, прекрасни предели.
Меѓутоа, таму има, да речеме, во последно време, поготово последниве 10 години, се изградија многу куќи, кои што наведум беа викендици, па потоа прераснаа во палати, и сега таму живеат луѓе кои што специфично го напуштиле градот Скопје за да си заштитат, го заштитат здравјето и да ги уживаат благодетите на таа природна средина, на таа висорамнина која што е на 680-700 метри надморска висина и така натаму, која што е многу здрав воздух, чист, има многу незагадена почва, услови, сончеви денови и така натаму, да не наведуваме, меѓутоа тие имаат и големи предизвици. Еден од тие предизвици, кои што најчесто преоѓа и во недостаток, е, например, снабдувањето со питка вода, меѓутоа и вода за домаќинството, која што најчесто вода луѓето ја снабдуваат од бунари, стари бунари, собираат дождовница, се мачат и така натаму, а веќе знам, вие ќе ме исправите ако грешам, веќе знам дека има некои подготовки на некои базени, каптажи и така натаму, а има и доста добра вода која што била наменета уште во времето на Југославија, мислам војската ЈНА ги подготвувала тие проекти. Меѓутоа, што например со тоа, како првенствено, зашто водата е основен предуслов за живот? Што правиме со таа вода и како луѓето, да не речам, да не се злопатат со тие стари бунари, со собирање дождовници и така натаму, во тие едни прекрасни куќи, зданија, вили, да речам. Еве, како тоа вие би го решили? Значи, јас таму живеам веќе 20 години, може и малце повеќе, и како што знаете, не само во општината Сопиште, него генерално на светско ниво вода е голем проблем, сегде. Токму така. Така да, ако збориме за сегашна ситуација во општина Сопиште, постоеше еден многу стар проект, не мислам 40 на години, во Патишка река, значи има извор на води кој што би требало да се искористува за вода за пиење за сите населени места во општина Сопиште. Так. Тој проект е направен одамна, но за жал не е реализиран. Значи, како главна работа извориште има вода, има и главен систем поставен од цевководен, кој што би ги полнел резервоарите што ги спомнавте, до кој степен се резервоарите направени и дали се веќе во функција, тоа не можам да ви потврдам, но сигурно ќе биде добро да се направи една ревизија и да се искористи тој целиот систем, што е направено, што е во проект, што може да се дотера, да се пушти во функција, за да луѓето да имаат еден од најосновните потребни елементи за живење, питка вода во секој дом. Значи, тоа е тоа. Е, сега кога сме кај питката вода паралелно оди, да речеме и со, за да, нели, главната цел, главната иницијатива на Васко, како што рече, е зачувување на животната средина, затоа што тие луѓе кои што се иселиле најчесто во Сонја и во тие повисоките села и во генерално во општината Сопиште, тие го напуштиле Скопје, центарот на градот и така натаму, за да имаат добар воздух, посебно после короната, затоа што како што знаете со тие локдауни, затварање, изолација и така натаму, таму ја почувствувале слободата. И јас реално таму доста одам, често шетам и така натака, бидејќи, како што реков, сум љубител на природата и стварно тоа е прекрасна општина со неограничени потенцијали. Меѓутоа, ако го ставиме акцентот на тоа дека покрај водата основен предуслов за здравјето и воздухот. Е, сега, бидејќи таа општина има прекрасен воздух, бидејќи нели оприколена со шума, има и борова шума, и природни костенова и така натака, меѓутоа во последно време, да речеме, има некои, ајде како да кажем, несовесни луѓе, кои што прво и основно почнуваат тоа со фрлање на мали предмети од домаќинството, од мали непотребни пластики, гуми и така натака, па подоцна тие, еве, последен мој случај, последен конкретен, кога шетавме по печурки со еден мој пријател кој што живее во Сонја, и малце како ќе завлезеш во шумата, во секој некој блиско патче има некоја дива депонија, или мало депонијче или дива депонија, и сега веќе има случај, како што знаете, и веќе стана актуелно, за жал што е тоа така, меѓутоа е така.
стана актуелно да тие диви депонии прво ги трупаат, подоцна ги палат и со самото тоа се загадува воздухот, а како што рековме, главната перспектива е тој здрав воздух и екосредина. Меѓутоа, на пример, исто така голем проблем е, овде ќе ги ставам две во едно кога сме кај животната средина и зачувување на здравата средина за живот, е исто така фекалните, односно отпадните води, кои што, да речеме, ги нарекуваме фекални затоа што се од канализација, меѓутоа тука имаме, на пример, и води од домакинството, од перални машини, води со многу хемикали. И најчесто луѓето тоа го прават со артерски каптажи, ги чуваат во сопствените доми, меѓутоа тоа ги загадува водите, загадува почвата, отвара една цела палета на предизвици, да не речем проблеми. Како вие тоа би го решили? Исто така, покрај, рековме, воздухот, како што рековте, водата за пиење и решавање на проблемот со отпадните води. Значи, во општината претежно, ако некој има, тие проблеми ги решавале до сега со септички јами. Септичките јами се, значи, места кај што сите отпадни води од една куќа се водат до септичка јама и после дали доаѓаат пумпи, дали некако како ги пренесуваат ги. Во секој случај ја загадуваат и почвата. Токму така. Сега дојдовме во една ситуација кај што веќе со оваа време има модерна технологија, има такви пречистителни станици кои што може да се изградат во соодветни делови од на територија на Сопиште. Не мора да биде само за една куќа, може за повеќе куќи, да речеме и така натаму, кој што по природен пат има технологија кај што ја излегува чиста вода, која што се користи таму за полевање, за заливање и така натаму. Па дури за вода за домакинство, знам дека за перење така. Да, се користи за тоа. Таа е со повратна осмоза. Мислам, меѓутоа тоа се високи технологија, сега достапни, да. Така, сакам да ви кажам дека останатото што е као органско ѓубре, дали се фекали и така натаму, не се изнесува. Има постапка во кое што тоа ѓубре се претвара во биогаз. Така, меѓутоа има и суфостаток колку што. Нема и суфостаток. Суфостаток има ако луѓето, да речеме, во тие отпадоци фрлат и хартија и така. На тоа мислев најчесто. Тога се чисти таа, мора да се чисти. Ако не фрлат хартија и пластик и такви работи, значи сето тоа се претвара во биогаз. И фактички нема потреба од градење некои големи системи за целата општина, за да се дислоцираат тие отпадни води во некои системи кои треба да проаѓа тој, да не речам, системни со други општини да го решават проблемот со дозволи и така натаму, него локално се решава на ниво на целата општина. И што е многу важно, предпоставувам, исправете ме ако грешам, предпоставувам дека тоа во принцип би заштедило многу пари, многу енергија, многу ангажман. Прво за канализација, а второ затоа што реално, ако не се прочистат тие води од септичките јами и водите од домакинството, тие на крај ќе завршат во некоја наша река, најверојатно во река Вардар, и подоцна ќе загадува едно, друго, трето, а за да спречиме загадување, меѓутоа може да спречиме и целиот тој цевоводен систем, односно канализационен систем кој што чини многу копање, многу нарушување на постоечки патишта, нарушување на постоечки објекти, предпоставувам сето тоа ќе се заштеди и ќе биде од друга, не само што ќе биде еколошки и здраво, него ќе биде економски многу поисплатливо. Така, тука е проблем во однос на дека не правиме дополнителни проекти, утврдување од кај да иде тој цевковод за фекални води и така натаму, него има и проблем дека тој цевковод кога иде може негде да се запуши, што викаме. Така. Значи ќе треба да се организира чистење, да не направи проблеми таму некој. Овде ги решаваме сите проблеми на лице место. Така. Значи поевтина варијанта нема и ниво на квалитетот на оваа технологија мислам тоа е врв во моментот. Јасно. Ако има среќа тоа да се реализира ќе биде супер. Затоа избирајте, почитувани гледачи, посебно вие од Сопиште,
ако го изберете Васко. Меѓутоа би назначил овде, не е само оваа идеја, може би да ви звучи во моментот премногу напредна, премногу авангардна, меѓутоа тој има една цела палета на решенија кои што пред се здраворазумски, економски сплатливи, меѓутоа и се многу, како да кажам, лесно изводливи, економски сплатливи. Сега, вие, пошто ваша струка посебно специјално се струјата, поголемиот дел од кариерата работите со струја, преносна струја, нејзина трансформација и така натака. Знам дека генерално во Сопиште, повеќето, поготово повисоките села, имаат голем проблем со енергетско снабдување, односно проблеми со струја. И се случува да на луѓе им се расипуваат фрижидери и храна во длабоко замрзувачи, зимно време има недостаток на грејење. Тоа е посебен проблем што се греат на калорифери, радиатори, трошат струја непотребно и така натаму, а исто и голем проблем со загревање на водата. Сега, бидејќи Сопиште е едно од најсончевите средини и бидејќи знаете таму нели требаше по таа општина, близина таа општина да се гради сончев град, зошто? Затоа што таа висорамнина е специфично едно од најсончевите висорамнини. Сега во услови кога сте во најсончевата висорамнина и сонцето ве грее постојано, дури во летните периоди и ве гори што се вели, вие да плаќате пари за греење и да платите додатни пари за ладење, па и да платите пари за да ја згреете водата за потреба за туширање и така натаму, е навистина сулудо. Па ме интересира што вие на таа тема би направили. Па на таа тема ќе ви кажам и од аспектот на системот електроенергетски дистрибутивен и од аспект на користа на граѓаните во однос на минимизација на трошење на електрична енергија, за грејење вода, за загревање во зимно време да се истоплат објектите. Тие работи, значи, би требало максимално да се искористат природните богатства, тоа е сонцето. Значи, овој пат ќе зборам директно за грејење на водата за потреби на граѓаните во куќите. Има едни системи соларни, но не се тоа фотоволтаичи, тоа се системи за грејење на вода во бойлери. Тоа внимавајте, значи фотоволтаици се многу модерни во последно време, а ова што Васко го збори е веќе како запоставено, луѓето не го користат. Така, тоа е директно користење на топлотната енергија од сонцето, која се претвара со пренос, таму имаме систем соларен за загревање на водата, за загревање на вода за користење во домаќинство. Така, истото треба да го спомнам и за системот на грејење во куќите. Значи, доколку луѓето се греат на електрична енергија, печки и така натаму, тоа се големи товари, може да има поголем број дефекти, испади и така натаму, што не е добро. Токму спомнав, самите граѓани после штетата на своја... Штетата има, ако испадне тоа, долго време трае поправка и така натаму. Значи, битно е да сватат самите луѓе, ако влезат во реализација на оваквите своји потреби, преку користење на сонцето и да речеме при грејење користење да речеме пелети или дрво, кога се загрева објектот, директно се загрева и топла вода за домаќинство. Така да топла вода ќе имат нон-стоп. Дали од сонцето преку солар, која греат дома, да речеме со соодветен котел на дрва на пелети, директно имат и топла вода. Така да во поглед на електроенергетиката мислам дека е најдобро да се минимизира потребата од користењето на електрична енергија во овие сорхи. Значи тоа електричната енергија да ја користат за телевизор, за радио, за пеглање, нешто такви работи. Така, одлично. И сега ќе спомнам уште еден момент кој што е врзан за енергетска ефикасност. Так. Значи енергетска ефикасност, значи во себе има еден дел кој што вика изолација. Добро изолиран објект, значи нема да има потреба од големо користење на топлотна енергија. Примарна изолација значи нешто што објектот го држи во една ситуација да е економичен. Економичен значи нема буџетот домашен не иде во парите за грејење топла вода со бойлери на електрична енергија, не
не идат парите од термопечки и така натаму други средства кои што загреваат простори во објектите, него директно ќе го видат ефектот самите граѓани кои што ќе ги користат овие можности. Зборам еколошки можности. Така. Сега, кога сме кај тој начин на живот и подигање на квалитетот на живот, себе ова вас кој што го спомна, значи на општинско, на локално ниво, би го работеле за покревање на квалитетот на живот. Се, за да го покрене квалитетот на живот, меѓу другото, многу важен е и пристапот, односно движењето, односно трафикот во општината. Сега, ако знаеме, мене ми се случило неколку пати, а бидејќи вие живеете таму, сигурно тоа вие секојдневие можеби, многу често се случува да има камион, градежни фирми, бетонерки стои на патот, автобус се заглавил, земјоделски машинерија се заглавуваат и после тоа се формираат колони, поготово зимно време, што ќе рече дека има недостаток од некој помодерен, поширок, поубав пат, а од друга страна, како што знаеме, има некои почнати проекти, некои се па скоро и довршени, така велат, јас не сум експерт, не знам, меѓутоа има и некои скоро довршени патишта кои што стојат така блокирани, барикадирани, наводно не биле доволно безбедни, а има и проекти кои што се почнати, меѓутоа не знам од кои причини, се уште стојат, а има недовршени, а има и проекти кои што се идеална замисла, одлична замисла, а никој пат не се начнати. Што правиме со патиштата и со пристапноста до сопиште? Значи, дојде време, пошто се зголемува бројот на населението во општината, да веќе постоечкиот регионален пат што иде према Нова Брезница и натака, до електраната Козјак и така натаму, значи, тоа е веќе, можам да кажам, веќе во прашање проводноста да биде со таа флуктуација што е потребна, е во прашање. Имаме таму некои патишта што постојат исто така изградени, треба да се провери од која причина не се пуштени и е добро тие да се пуштат во функција, бидејќи ќе се растовари оној основниот пат што идат автобуски линии и така натаму. И уште една варијанта има, слушнав дека постои проект, го нарекува брз пат до кружен тек во цементара, значи фактички негде таму има покрај Ракотинци некој проект за 9-метарски пат. Да, кој што би одел директно до Кисела вода. Кој што иде директно до општина Кисела вода и се поврзува кај цементара на кружен тек и со тоа уште повеќе ќе се растовари постоечкиот пат. Кај што сега идат автобуси, механизации, миксери и така натаму, кои што ствараат фактички една гужва и некогаш и мислам застој. И застој во движење. Не дај Боже и да има негде некој сообраќајен прекршок, тоа е многу тежок проблем после. Меѓутоа не само со прекршок, знам дека има проблеми, некои граѓани има проблеми со брза помош, многу доцнела баш заради овие причини. Па не дај Боже да треба противпожарно возило и така натаму. Сега, кога сме кај овие служби што мора да бидат брзи, интервентни со брза дојава, сега во последно време, допред неколку денови, беше многу актуелно со шумски пожари и пожарување на паркови зеленила. Сега, бидејќи Сопиште, повеќето села, меѓуто и населени места, при самата општина, е во едно широко обкружување на шумски појас, шуми и паркови околу. Многу често знаеме дека има од небрижни граѓани, не сакајќи предизвикуваат пожари, од несоодветно користење на опрема, палење, земјоделско палење и така натаму, меѓутоа да бидеме искрени до крај, има и намерно подметнување на пожари. Сметам дека е многу важно, од витално значење да се таа брза дојава, да речеме, за пожари, да се подигне, кратко кажано, да се подигне таа противпожарна заштита, затоа што секоја година ни се проголтуваат хектари и хектари шума, а штета е ние тоа да не го превенираме. Нешто за тоа како би го решил? Околу таа работа би кажал само дека е добро да се направи една мала анализа за избор на 2-3 места, локации, кај што би имало преку лето дежурни соодветни возила, не мора да бидат најголеми, да бидат тука во близина, за кои би можеле многу брзо да реагираат доколку се појави пожар. Значи, такви 2-3 локации би траеле
со нон-стоп присуство таму цело лето. Тоа е ваша задача. Доколку евентуално се појави, да можат одма да реагираат. Јасно. Така. Во однос на овие, ги спомнавте малце и не сакајки, сакајки тоа е веќе криминал. Баш. Нели, таму би требало малце да се поведе сметка за евентуално надгледување на теренот, така да немат луѓето интерес, би требало да знаат дека сите си прават лошо, кои што би замислиле таму нешто да запалат. Јасно. Значи мора да се води сметка да некој можеби не размислува како нас и по основ на други причини би правил тоа, али треба да влијаеме и на тие негови роднини таму други што се да не треба ни на памет да му дојде некому таму летно време да запали нешто. Така, предпоставам, тоа едноставно би се решило со видеонадзор. Сега има модерни камери, шумски камери, дронови, така натака, меѓутоа тој видеонадзор и брза дојава воедно. И видеонадзор и брза дојава, мислам дека е решение на проблем. Да. Видете, вие ги спомнавте и депониите, и дивите депонии, да не кажам, тоа воопшто не доаѓа во обзир на некој да му текне да прави таму дива депонија. Јасно. Значи имаме статут на општина, имаме други акти кои што има, значи и во врска со пожарите и така натаму на ниво на држава постои и Министерство за екологија и постојат и други служби кои што се занимаваат. И казнени инстанции, така. Значи да не доаѓаме до тоа да се појавуваат такви работи, е добро да едукацијата уште од мали нозе децата кои идат во градинки, школи и така натаму и населението што е таму треба да се освестат дека самите би предизвикала непожелни последици. Токму така. Како едно резиме да ја заокружиме темата, еве на пример се помодерно е во, ајде условно кажам, овие развиени земји кон кои што ние се стремиме, нели? Да речеме европска перспектива. Се помодерно е тој екотуризам, да речеме, или на пример екоживот, еконаселени места и така натака. И последно, на пример, кога бев во Словенија, во Хрватска, па не мора, Словенија е многу далеку, да речеме, за нас културолошки, за жал, а инаку ние имаме страшни потенцијали да бидеме пред Словенија и пред Хрватска, меѓутоа се почесто на пример и во Албанија, во Бугарија, во земји кои што условно кажано можеби се на нашето ниво, а можеби се под нашето развојно и економско ниво, се помодерни се да речеме тие пешачки патеки, нивоа за рекреација на самото население, бидејќи се знае дека народ кој што се рекреира, спортува, тој е задоволен народ и има повисок квалитет на живот и потоа поуспешен и за работа и за живот општо земено. Сега, например, има страшни потенцијали за велосипедски патеки, за трим стази, тука е многу блиску езерото, Козјак и така натака, што, например, би направиле во тој смисол, а и во смисол ако може, например, да се промовира како екотуризам, например, затоа што ние свесни сме дека тука имаме блиску Говрлево, имаме стар град, тука најден, тука се најдени археолошки наоѓалишта постари од 3.500-4.000 години. Штета е тој страшен потенцијал, капацитет да остане неискористен. Па видете, сега во светот постојат такви технологии да преку интернет од било која држава може да видат каде може да се движат со точаци и да речеме со други мотоцикли и така натаму, еколошки туризам што рековте. И тие гледат низ тие интернети и можности, кај што ми се јавуваат многу пријатели. Па вие имате прекрасни можности таму за возење, точаци, користење, таква. Да, ние треба малце да помогнеме во однос на тоа прашање со поголема реклама. Реклама, пошто има ресторани колку да сакате. Еко-ресторани, прекрасна храна, прекрасно сирење, природа, риби, убавина, што се не да не ви кажам. Еве го тука е да речеме Добридол, Ракотинци, кога ќе идете према езерото, ресторани колку да сакат. Све е извонредно. Да, ма тие не се промовирани. Треба малце повеќе реклама и да им даваме поддршка на кај што ќе побарат тие луѓе што таму со тоа се занимаваат, да им даваме ние како општина поддршка, бидејќи сите тие посети евентуални и за историски и за убавини, за езера, водни спортови, нели, тоа езеро е
Прекрасно. Како измислено за кајакарење. За измислено. Баш така, да. И за сите други водни спортови, дури и за маратон, таму нели се плива. Така да треба само иницијатива во однос на сакаме да го да го понудиме тоа и со тоа и општината ќе се зголеми буџетот, таму сите тие што дејствуваат, нели, ипак имат користи општината. Со тие средства може да продолжи. Економски бенефит, класичен економски бенефит, така. Добро, господине Иновски, ви благодарам на гостувањето, ви благодарам што го издвоивте вашето ценето време за оваа емисија. Меѓутоа, пред се ви благодарам како председавач на Родина што се нафативте на ова одговорна позиција. Нас ни е чест што ви имаме вас за кандидат, а вас, почитувани гледачи, што да ви кажам, сега навистина имате избор. Ако до сега беше, знаете како нема избор, малите општини, верувајте ми, тоа е англосаксонска логика, империалистичка, дури не е ни на целиот империализам, да не речам сатанистичка логика, тоа е мала општина, тоа е неважна. Не, секој граѓанин, секое село, секое населено место е важно и ние ќе појдеме од најниска локална перспектива заедно, затоа што имаме градоначалници, односно кандидати за градоначалници, кои што имаат реално искуство, реално знаење, реални капацитети, меѓутоа пред се и голем ентузијазам, љубов кон татковината, родолюбие, за да тоа го постигнат, па вие погледнете, размислете, знаеме дека тешко стигаме до вас, проширете ова информација меѓусебно по пат на интернет и социјалните мрежи и овој пат навистина имате избор, направете го вистинскиот избор, да кажеме да направиме нешто добро за нашата родина Македонија и како што знаете, како што вели нашиот слоган, мислиме глобално, делуваме локално. Заокружете број 30. Ви благодарам на вниманието. Ние ќе се видиме во некоја друга емисија. Бидете ми поздравени и секое добро.